Талешнет вести. Словенци ќе го развиваат ловниот туризам во Пехчево. По добиената концесија за двете пехчевски ловишта, Сараево и Чифлик, со површина од 20.000 хектари, претставници на фирмата Hunting Team, фирма која 12 години се занимава професионално со ловниот туризам, денеска најавија дека на ловиштата ќе понудат комплетен ловен производ. Значи, да сваком госту што дојде и нај На секој гостин што ќе дојде, дури и на најприбирливите, можеме да им обезбедиме сѐ што ќе посакаат. Ќе обезбедиме прелетен дивеч, еребица, срни, диви свињи и волци. У горнем делу ћемо одрадити дивљу свињу, срну и вука. Веќе на ловиштата се вработени тројца ловочувари, по што ќе следуваат биотехнички активности на ловиштата. И до таа те први, што се каже, биотехнички Во моментов се работи на подготовки на теренот. Се прехрануваат животните, се спречува појавата на штетници и се вршат технички интервенции на теренот. Технички објекта и така. Но што ги привлекло словенците да дојдат во Пехчево? Па у Македонија ме привукло, затоа е тоа многу лепа земја. Во Македонија ме привлече тоа што е многу убава земја и мирна. Би можел да живеам овде. Таков е и планот, да дојдеме и овде да живееме некое време. Таков е и план, да ми дојдемо за неко време и стално овде да живимо. Инаку, Пехчево очекува дека со најавените инвестиции, изградбата на ловни домови, електронското следење на дивечот и другите активности, ќе заживее ловниот туризам во овој дел од малешевијата. Имаме развој на туризамот кој што секако го гаиме и го просперираме во нашата општина и мислам дека они се спремни да направат понатака и ловен дом и сместувачки капацитети и мислам дека може да се надеваме на подобра иднина во тој дел. Ловиштата Сараево и Чифлик 7 години беа без концесионери. По електронската аукција стана јасно дека напорите на Пехчевското ловно друштво Буковиќ за да ги добијат концесиите биле залудни. Неофицијално словенците им ги зеле ловиштата за 100.000, односно 20.000 евра, па пехчевските ловџии ја очекуваат првата средба со новите концесионери за да ги видат условите за соработка. Според најавите, ловиштата ќе бидат подготвени за стартот на ловната сезона на 11 октомври.